Кинескиот НИО не престанува да не бомбардира со вести. Најновата доаѓа од годишниот собир на компанијата, крунисан со претставувањето на нивниот врвен модел, луксузниот крстосувач со ознака ET9. Долга 5,3 и широка 2 метри, оваа електрична лимузина поставена на 23-инчни тркала просто зрачи со моќен став и самодоверба стекната со мноштво нови технологии. Ги има вкупно 24, предводени со интелигентна шасија, со steer-by-wire управување и активно ослонување. Архитектурата од 900 волти овозможува после само 5 минути полнење да се поминат повеќе од 250 километри, а двата електромотора со вкупно 700 коњски сили достојни перформанси. Возилото целосно е дигитализирано, со сопствени хардверски и софтверски решенија. За да се обезбеди беспрекорен комфор во софистицираната внатрешност, има само четири седишта кои ја надминуваат и авионската прва класа. Со оглед на сето ова, не изненадува ниту цената која во Кина се искачува над преку 100.000 евра. Неколку дена претходно, основачот на НИО, Вилиам Ли, означи пресвртница за компанијата, возејќи го моделот ET7, со кого помина преку 1044 километри со едно полнење на батериите, од чиј капацитет од 150 киловат часа беа искористени 97%. Тој ги потврди нивните огромни способности со видеопренос во живо од секоја секунда од целото 14-часовно патување долж источниот брег на Кина.